Господинот Идрис Сулемани е кандидат за пратеник на предвремените парламентарни избори во Хрватска. Делот кампањата и годинава ја води во Македонија. И минатата година бевте кандидат за пратеник, но за малку гласови не успеавте да бидете во парламентот. Што сгрешивте тогаш? Ево, прво, срдечно ви поздравувам вас, вашата телевизија и сите ваши гледатели и сите моите сународнјаци, албанците од Македонија и македонците од Македонија, срдечен поздрав на сите вас. Еве, нажалост, минатата година, тоа пред 6-7 месеци, имавме малку грешки, малку време, брешете многу уско, не можеме да синхронизираме добро. Ова година е сасема друга ситуација, друга кампања. Тогаш, еве, на жал, јас изгубив на првиот круг за 3 гласа. Значи, вториот круг беше 2, тоа е 5 гласа заедно. И јас мислам дека тоа не е пораз, него затоа ме иницираше уште поеќе сега да се рекандидирам опет, повторно, и мислам дека ова година е и кампањата зменета, така дека ги посетувам своите сонароднјаци во цела Хрватска. Еве, околу 50% сум направил. Сега дојде во Македонија тука штабот да го отворим. Еве, веќе 2 дена штабот е тука, функционира. И затоа мисля дека ова година сигурно ќе бидеме победници на ова, утрка за парламент во Хрватска од малцинствата. Кои малцинства ги застапувате и за што ќе се залагате? Еве, во нашата група, по Уставот на Република Хрватска, дека ми малцинства имаме право да се организираме и да бидеме исто така во биралиште за изборите во Хрватска. Така дека групата која јас представувам се албанци, бошњаци, македонци, црногорци и словенци. Тие, сите тие граѓани кои се декларирани на своите националство имат право да гласат во оваа група. Тега јас сум предводник на оваа група која ќе ги застапам на парламентарните избори. Сакам да ви кажам дека секогаш сум бил отворен. Секогаш сум и ќе бидам отворен за сите тие кои ќе барат мојата помош. Многу убаво ја познавам ситуацијата во Хрватска. Оти еве, преска требаше да кажам, сега ќе кажам, сите неколицина ме знаат дека јас сум роден во Хрватска, живеам во Хрватска, али потекот ми е од село Жировјане, тогаш е општина Тетово. Значи, доаѓам со порекло од Македонија. Затоа сум и поблизок на македонците. Ја им се благодарам на сите македонци кои ласка лето ми дале свој глас и ме поддржале. Исто така, многу хвала и на пријателските односи што имам. Оти јас сум председател на Албанска национална мањина и Виеќе Албанска национална мањина во Истра и во Пореч. Имаме многу добро соработка со сите асоцијации на македонците во Истра. Секогаш сме имали разумљевање едниот со другиот. И така се надевам дека и у будуќе сигурно Идрис Сулемани ќе биде на располагање на сите ова групација, а посебно нормално, пошто ми се блиски македонците или албанците од Македонија. Така дека се захвалам и на амбасадата на Република Македонија, и таа ми дадеше поддршка ланско лето, така и се надевам дека и ова година да ги замолам сите тие кои имат право на гласање да не допуштат како ланско лето да изгубиме за 3 или 5 гласови на овие избори, така дека ги поканувам да барат малцинска листа, не да гласат за странките, оди странките нема да им помогнат, као што не им помогле никогаш, да гласат за мене, Идрис Сулемани, сега сум број 8, така мисля дека ќе биде и сретен број. Затоа уште еднаш ви кажам, увек, секогаш, сум бил, сум и ќе бидем на располагање на сите тие луѓе кои ќе барат помош од мене. Така. Минатата година имавте поддршка и од господинот Стипе Месич, така?
Истина е, јас помоша го имам и ова година исто така, меѓутоа тој не може да дојдеше со мене сега, због неколико разлога, затоа дојдов сам и јас се надевам дека ќе имам голема среќа, дека изборите никогаш не биле во ово време. Изборите секогаш се позима, кога нашите луѓе кои работат во туризам и во гостителство, сите ги имат работа на сезона и после се враќат во Македонија, така дека ова година е среќа голема, сите се во Хрватска, јас се надевам на голема поддршка и дека овој пат ќе победиме. А што се тише на председател Месич, за мене и мојата фамилија е голема чест да го имате еден таков човек, еден таков демократка и човек кој се бори за људска права, да го имате пријателот. Јас сум и шеф на протокол на председател Месич, сум бил неговата кампања, сум ги водил, така да се фактички господин Месич ми е голем пријател и као друг татко на мене. Али исто така сакам ту да кажам дека имам многу, многу пријатели македонци од високата функција во политичка функција во Македонија, кој ги знам од годинава, од и јас живам во Хрватска, имавме среќа да се сретнеме на секој разини, така дека ето од нив еден ќе го споминам, мој драги, голем пријател, фамилијарен пријател, човекот кој го почитувам, многу сум го почитувал и сега настан да го почитувам, а тоа е покојниот председател Борис Тајковски. Јас многу добри врски имам и со фамилијата, со госпоѓа Вилма и децата, така дека стварно беше на големо пријателство измеѓу председател Месич и Борис, соработка беше на голем ниво и така, а и врската сум ја направил јас. Така. Сега македонците и албанците кои што имаат хрватско државјанство имаат значи право на глас. Како да го остварат тоа право? Ева сега хвала на ово прашање, да ви кажам вака, сите хрватски граѓани кои имат хрватско државјанство имат право да гласат и ван Хрватска. Во овој случај, во амбасадата на Република Хрватска, као што беше ланско лето, тако и ова година, значи сите тие кои се декларирани као албанци или као македонци имат право да го даде свој глас. Тие кои живеат ван Хрватска имат право до задниот рок, законски рок, е 31. август. Може да се упишат во амбасада и имат право гласа на 10. и 11. септември. Ако тоа не го учинат, тогаш не може да гласат веќе во амбасада, него треба да гласат во Хрватска. Затоа, јас би поканувам сите да знае дека во хотел Лираку или бивши хотел Македонија, и ланско лето, и ова година имаме наш штаб формиран тука во Тетово и ги молам сите тие кои сака да ме подржат, да ми го дадат гласот. Оти нивниот глас е мој глас. Мој глас е нивниот глас. Че има еден човек кој ќе има голем глас во Саборот на Република Хрватска и кој ќе брани нивните интереси. Затоа ги поканувам уште еднаш и ги замолам да по прв пат во историја да биде еден албанец или еден сограѓанин од Македонија да биде во парламентот на Хрватска по прв пат во историјата. Затоа мислам и се надевам дека македонците ќе имат разумљевање овој пат, дека ќе ме подржат и да заедно оствариме нашиот циљ. А циљ е наше да имате еден ваш човек од Македонија во Хрватскиот парламент кој се бори за нивните права. И сето тие проблеми, оти јас живеам во Хрватска, роден сум тамо и многу добро ги познавам сите ситуации и проблеми кои имаме ми е малцинства за Хрватска. Така дека сум човек кој 24 сата ќе биде на располагање и ќе им помогне на сите тие кои ќе ми се обрати. Сигурно ви ветувам. Затоа ве молам, излезите на изборе, тражите листа на мањина, малцинство и гласате за Идри Сулеймани број 8. Во овие избори ви благодарам на сите. Нема да погрешат ако ме бират овој пат. Ви благодарам на интервјуто. Хвала и вама. Уште еднаш поздрав на сите, на вас, на вашата телевизија. И уште еднаш ги поканувам сите да гласат,
za mene ove pa da me podržovat i po prv pa dvojsore da imam jedan čovjek od Makedonija kao pratenik v Hrvatski parlament. I drug pa vi vetovam da ga će dojdem da bidem gostin kao pratenik v Hrvatski parlament. Hvala ušte jednaš i pozdrav na site.